Љупчо Лазаров, грнчар од Злетово, денеска имаше најмногу работа на штипскиот пазар. Буквално беше опседнат од купувачите кои бараа бардак повеќе по повод престојниот верски празник за Душница. Зошто токму овие злетовски бардаци се најбарани и зошто се најквалитетни? За да биде квалитетен бардак, квалитетна глина и добар мајстор. Колку време се изработува? Еден бардак? Да. Е, па, додека да го почне да го работи, па додека да излезе, еден месец. Толку долго? Да. Побарувачката зависи од вкусовите на купувачите. Најмногу се барале така наречените машки и женски бардачиња. Која е разликата меѓу нив? Чепче, без чепче, имат си они таму некои адети, тражат си. Секој свој адет си имат. Цените? Цените 100 денара, бардак. Толку, а? Да. Освен бардачиња, денеска посетителите на Штипскиот пазар купуваа намирници за престојната задушница, но и артикли потребни за катадневниот живот. Нешто покупиме, ама нешто има покачено, нешто исти цени. Што е покачено? Шеста? Па не знам, ја сега не сум позабрала зеленчук, во што тоа исто е. Онај пат беа солидни цени. А сега? Сега не знам. Почнува. Има нешто скапо, ама нашите пензии се пониски и затоа гледаме поевтин ко што ни. Сега попривично што може да се најде? Па добро, одлично, пипер, патлиџани, крставици и тоа. За душница денеска земавте нешто? Земаме, земаме за на гроб. Е, па се благи работи, солени работи се. Да. Бардачињата евтини, скапи се? Да, да, бардачиња земаме важни, да. Пазарџиите задоволни. Велат раздвиженоста е голема, но и побарувачката не изостанува. Купувачите, како што дополнуваат, трошат. Има пазар, државен празник. Државен празник, сите са слободни и си пазаруват. Плус тоа е таков празник кој што мора да се земе по нешто од се. Што најмногу се бара? Најповеќе се троши цреша, банана, кајсија, праска, лимон, круша. Има народ преференција, има народ тука, има цени се пристапачни цените, не се многу цени скапи цените. А како изгледа денешната ценовна листа на најбараните производи во 12 часот? Млад компир 30 денари за килограм, пипер од 30 до 40, круша 80 до 100, јаболка 60, лимон 60, краставици 30, јагоди 70, млад кромит 20 денари за снопче и домати од 40 до 60 денари за килограм.